Колега, жал ми е што не сте ме слушале доволно прецизно, меѓутоа ќе се повторам накратко за некои работи. И ако сакавте да реплицирате на комисијата, можевте да бидете присутни и ќе реплициравте. Најбитното е дека зошто стигнав до бројките, само ќе ја повторам реченицата, задоцнето законско решение кое само по себе не претставуваше конечен текст и тоа се докажа со амандманските интервенции од страна на пратениците на власта. Поентата ми беше дека ова може и погоре го кажав кога говорев за измените во законот, поентата ми беше дека можевме, значи, многу, многу порано да го донесиме и да заеднички да учествуваме во расправата и да донесиме одлично законско решение. Токму истото го говориме. Всушност, голем дел од нашите забелешки беа прифатени денеска, колега. Како што се надевам дека и за оваа комисија која што ќе има, одлуките би имале задолжителна улога, а не советодавно како на досегашната комисија која што години функционира во собранието, ќе биде исто така консензуално донесено.